Инаку на денот на самиот натпревар таму е чувството. Сега кога ќе ми текне трката, завршуваше со едно брдо коблстон. Леле, коцки. Коцки, многу беше стрмно. Не знам колку проценти. Сега малце меморијава ми бледе други работи, сега ми се углава. На финишот, значи тоа беа 30 и нешто километри, возевме околу повеќе од 50 на минути. Тајм трајлот се смета за една од најтешките дисциплини, затоа што од почеток до крај... Газ. Фул газ. Фул газ. И многу е важно да ги следиш твоите параметри во однос на трешхолд, за да можеш тоа се да го издржиш како што треба, да можеш да истраш трката до крај. Да имаше две многу девојки се откажа. На крајот не чека од организацијата, за секоја девојка, двајца... не знам, двајца мажи кои буквално те взимаат од точакот, те вадат и додат на земја. Ти си вон себе, во бесознание. Не зборам крв во нос, тоа на пола више го почуваш да чувствуваш. Имаше буквално што повраќаат на цел. Колку километри? 32 километри. Значи, тенот на лицето и беше како твојата мајца, црн, буквално. Ама тоа е тајм трајл. Таква е дисциплина. Душата ја оставаш? Ја оставаш душата. Не смееш една секунда резерва. Мора така го темпираш. Каква темница е тоа уствари? Да. И таква болка не сум почувствувала на друга трка. Како на таа, на крајот зборам. Абе, на крајот, ама таа болка прилично рано почнува. Почнува, ама некако... Прилично рано. И кој ќе почне, и кој ќе сватиш, леле, уште сега ли бе? Уште само 25. Ау. А ти си пратиш? Чека бе, ова волку вати, знам дека волку можам да држам, ама иди држи ги. А боли? Ами иди, тоа е држи многу голем фактор, е исто и ветарот. Преска не го докажав тоа, дека кај луѓе што се полесни, многу голема улога игра ветарот. И имаше ли кај тебе? Па имаше, таму во втората половина веќе имаше едно вртење во спротивен правец и мислам дека тука најмногу изгубив, ако може да се каже, дека ништо изгубив, ама најмногу изгубив. Во тој момент потоа. Да, а колку длабоки тркала возеше? Бандажите? Не знам. Ама не беше фул диск? Не беше фул за мене намерно, не. Па дека тоа ветаров. Та, да. Друго заебано, за тоа бркање што по аеродинамично, тркалата некогаш на тие хроно точаци се пуни цели. Као полнија ние што? Пуни се, немаш писта. Што вратото ние. Као писта. И тоа фул диск е тоа. Никога не сум знал зашо се. Да. А јако изгледно. Ама тоа да те фати мало ветерче тебе на вака на улица на пат. О, ке те буди. Ке си летнеш ко па добран вака. Посебно она нема ни 50 кила. А за тоа у сала која возат само со такви. Нема ветер. Нема надворешни услови ствари за тоа, така? Пука и фул аеродинамика, гајле ти е. Сари, они возат тоа, тајм трајл? Не, тие се писта точаци. Тоа е скроз друго. И други точаци се таму. Друго е тоа. Таму е скроз друго. Мо јако изгледат. Тоа е друг спорт. Тие се power. Тие се кој на powerlifting. Тие и powerlifting тренираат. Да. Експлозивност. Да.